Од утрово десетици граѓани чекаа на ред за вакцинација со оглед на тоа што надлежните дадоа зелено светло за имунизирање за оние кои што не закажале термин. Пред поликлиниката Букурешт имаше редици уште пред самиот влез, а за спроведување на редот се грижеа представници на Црвениот крст, но и полициски службеник. Температурите се пеколни, а граѓаните збиени си го чекаат редот за вакцина. Помеѓу нив има повозрасни изнемоштени лица за кои што не се препорачува да се наотворено на толку топло време. Некои од граѓаните, посебно оние кои што се дојдени да ја примат првата доза, се пожалија на организацијата, велат чекали по неколку часа. Оние пак кои што се ревакцинираа беа повикувани од волонтерите и вакцинацијата ја завршуваа многу побрзо со оглед на тоа што имале закажан термин. На 15 минути пуштаат по еден за првата вакцинација. А чекам од 8:30 до колку е саат, сега не знам. Саат и пол, два сигурно. Јас чекам од 8 саат сабајле за прва доза и ако што гледате колку е саат 10:20, уште чекам ред. Не сум задоволна. Ова ти личи на ред? Дали ти личи ова на ред? За ревакцина 3 минути. Веднаш леговта? Да. Аман со термин закажано, то со часовникот. Искочи девојчето, ме праша, си влегов и еве. Нема 3 минути како се вакцинира. Одлична организација. Да, кога сте дете? Пред 15 на минути. Интересот за вакцинација без закажан термин е висок, велат надлежните. Заклучно со вчерашните бројки, вакцина примиле речиси 430.000 граѓани, а ревакцинирани се околу 250.000 лица. Најголем процент од вакцинираните и натаму се возрастните над 70 години, односно прва доза примиле 56%. Кај граѓаните над 65 години се 3% помалку, додека пак кај лицата над 60 години со прва доза се вакцинирале 49%. Во меѓувреме течи теренската вакцинација во над 90 населени места ширум земјава со ротации на медицински екипи. Од петок со вакцинирање ќе започнат и децата над 12 години кои што ќе се имунизираат со Pfizer, а родителите кои што сакаат да ги вакцинираат децата да ги пријават преку сајтот vaccinacija.mk.